Состојбата на македонско-српската граница е мирна и периодов имало незначителен број на илегални обиди за нејзино преминување. Ова го брифирале представници на македонската и српската гранична полиција министерот за надворешни на Австрија Себастијан Курц, потврдија од македонското МВР за телевизија Нова. Го информирали дека соработуваат двете гранични полиции, разменуваат информации, имаат заеднички патроли долж граничната линија. Брифингот се одвиваше на северната граница утрово, а Курц им се заблагодарил на припадниците на двете полиции за придонесот во справувањето со кризата која погоди цела Европа, но и за борбата против шверцот со мигранти. Курц ја напушти Македонија со порака дека земјава имаше најголемата одговорност и најголемиот притисок во справувањето со мигрантската криза и дека не добива фер третман. Продолжи во Србија, втората земја на патот на мигрантите по балканската рута, каде според некои статистики во моментов се заглавени околу 7.000 мигранти. А главната артерија по која до пред една година се движеа реки од бегалци, откако официјално беше затворена, се претвори во коридор на шверцот. Иако со намалено темпо, криумчарите се уште наоѓаат дупки на македонско-грчката граница. Вчера во пресрет на посетата на Курц, кој по пладнето беше и на јужната граница, на автопатот бркотница меѓу полицијата и скопјанец кој со возило марка Мерцедес превезувал 11 мигранти, 8 мина од Бангладеш и по еден од Сирија, Ирак и Пакистан. Откако 43 годишниот жител на Чучер Сандево не застанал пред полициската палка, тие тргнале по него. Возачот се исклучил од автопатот по локалниот пат кон Тец Неготино и бегајќи со голема брзина излетел од патот. Кога пристигнале полицајците, тој веќе не бил таму. Го пронашле возилото и мигрантите, како што информира од МВР. Идентитетот на возачот го откриле затоа што претходно исто така го застанала и легитимирала полиција на крстосницата Богдан Цидојран, а со него имало и 29 годишен сопатник од Арачиново.